Со маски на лицето најчесто движејки се сами. Вака денес изгледаа дел од Штипските улици. Троцифрениот број на заболени од кој добар дел се од текстилната гранка, Штип го искачи високо на листата на градови со најмногу активни случаи. Иако исплашени граѓаните со став дека некои мерки требаше да се воведат порано, со што ќе се спречеше бројот на заболени да ескалира. Секако дека сме исплашени. Па и пациентите што се заболените и здравството. Сакам тоа да кажам, дека и тие сносат одговорност. Едните не навремено што реагирале, а другите што не спазиле некои рокови што требало да се спазат. Требаше ова минимум месец дена да бидат затворени ова конфекциите. Минимум требаше. Оти ризикот е 90% е таму. Виновници за растот на кривата, посебно во Штип, не треба да бараме. Виновни сме сите ние, рече првиот човек на Штипската болница. Не, значи вака сега е упорно истата работа. Сега не знам дали сакате да ми ги наметнете зборовите уста, дека некој некого крива. Сите до еден имаме кривица за ова што ни се случува. Сите сме единки, без разлика кој на која позиција се наоѓа. Кој не ги почитува мерките, го зголемува ризикот да биде заразен и да ја пренесе заразата. Според епидемиолошките анкети, најголем дел од сега новозаболените се вработени во конфекциите. Вирусот меѓу нив се ширел додека биле на работа, приватно дружејки се, како и користење исти простории за исхрана и автобуски превоз. Уште на самиот почеток на пандемијата, Сдруженијето Гласен текстилец укажуваше нова, барајќи сите конфекции одреден период да бидат затворени. Но наспрот и тоа добивме слика, кога работничките работеа и во време на полициски час, а се возеа и во автобуси каде не се почистуваше дел од законот, а тоа е дека може да се превезуваат патници најмногу 50% од вкупниот број на седишта.